Благодарам, потпретседателе, почитувани колеги пратеници. Овој предлог на закон за изменување на Законот за постапување со бесправно изградени објекти по скратена постапка, како пратеничка група го поднесовме по барање на Управниот одбор на ЗЕЛС, а со цел да се овозможи продолжување на рокот за постапување со бесправно изградени објекти, заклучно со 3 март 2031 година. Со овој предлог на закон го продолжуваме рокот за дополнителни 5 години, односно наместо 15 законот ќе важи 20 години, односно наместо да важи до 3 март оваа година, законот ќе важи до 30 март 2031 година. Добро е граѓаните да знаат дека продолжувањето на рокот има за цел само довршување на постапките кои се веќе отпочнати, а не и доставување на нови барања и оформување на нови предмети за постапување. Бидејќи голем дел од постапките на нашите сограѓани уште не се завршени поради водење на судски спорови за имотно-правни односи, односи поврзани со правата врз изградените објекти, судски постапки, со измените на овој закон ќе овозможиме правна сигурност на општините, каде ќе има можност за доставување на веќе отпочнати постапки за голем број на граѓани и кои со години го чекаат нивниот имотен лист. Исто така е важно да се напомене дека овој предлог на закон за изменување на Законот за постапување со бесправно изградени објекти не предизвикува дополнителни финансиски импликации врз буџетот на Република Македонија и ќе стапи на сила веднаш по објавување во Службен весник. Ви благодарам.